Жалиме што во најдобрите намери на ВМРО ДПМН е да покаже грижа за собствениот град, собствените граѓани и амбиенталниот воздух што сите заедно го дишиме, вклучително и нашите деца, некои се уште гледаат политика или голо политиканство. Грижата на 13.000 членови на ВМРО ДПМН е во Битола и уште 20.000 поддржувачи кои се исто така граѓани на Битола не може да добие политички предзнак и едноставно обврска на сите нас вклучени во политиката е секој во рамките на своите надлежности да ја покаже сопствената одговорност за амбиентот во кој што живееме. Граѓаните иницираа одредена иницијатива, покажуваат собствена одговорност и сите ние како граѓани сме должни тоа да го почитуваме. Во оваа прилика само да напоменам дека партиските комисии на ВМРО ДПМН кои се јавуваат како организатори на вечерашната трибина, во која што пред граѓаните ќе имаат можност да зборуваат сите надлежни инстанции кои што се директно или индиректно вклучени во одговорноста и менаџирањето на обезбедувањето на здрав и квалитетен амбиентален воздух во Битола. Овие комисии на ВМРО ДПМН и Обштинскиот комитет во Битола се формирани минатата година на јавен повик и за оние кои не знаат, статутарно, според статутот на партијата, во тие комисии се повикани да членуваат сите добронамерни граѓани, експерти, стручњаци од одредени области кои чувствуваат капацитет и одговорност да придонесат за подобрување на животот на сите нас, независно од тоа дали се членови или не се членови на ВМРО ДПМН. Во овие комисии на наше задоволство имаме огромен процент на наши сограѓани, експерти од различни области кои што не се членови, ниту биле приморани да бидат членови, ниту посакале да бидат членови на ВМРО ДПМН, меѓутоа заедно со нас ја почувствувале одговорноста да го дадат својот придонес за подобар живот на нашите битолчани. Да, 13.000 членови на ВМРО ДПМН и 20.000 поддржувачи во Битола сакаат чист амбиентален воздух, бидејќи и ние го дишиме заедно со сите граѓани на овој град. Благодарам.